Денеска сме во селото Канатларци. Мислам дека на Стево Пендаровски да му дадеме на мапа да погоди каде се наоѓа Канатларци, нема да погоди. А се работи за едно големо, огромно село, село кое што се занимава со земјоделие, каде што живеат преку 3000 жители и гравитираат кон истото. Но тоа покажува колкава негрижа има за сопствената држава и колку е, веројатно, човек кој што најмалку ја познава државата на која што е претседател. Затоа, за разлика од него, ВМРО-ДПМНЕ реализира и сум горд што денес го отворивме водоводот во село Канатларци, кој што се изгради благодарение на градоначалникот Борче Јовчевски, благодарение на советот предводен од Дејан Продановски, на советниците, на директорот на јавното претпријатие Водовод и на сите оние кои што работеа на овој капитален проект. Се работи за инвестиција од 350.000 евра, кој што го решава проблемот со водоснабдување на целото село. Во следниот период во Канатларци, кое што Стево Пендаровски не знае каде се наоѓа на мапата, ќе работиме и на проширување на патиштата, на изработка на канализациони системи, како и на изградба на спортска сала, а сето ова ќе дојде од општинскиот буџет и од средствата кои што идната влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе ги спушти кон општина Прилеп. Ви благодарам на сите.